Се чини дека Груевски е честит човек. Прво, он е еден од редките политичари кои, нели и тоа има добри психолози, ќе ви кажат. Тој гледа во очи. Ако го зборува, тоа е точно. Тој гледа во очи. Е, сега, јас не сакам да коментирам нели дали е чесен или не, но ме подсети ова на една многу интересна емисија на Куманија, што беше на Сител, кога што се анализираше токму тој момент кај политичарите, а со ова се одјавуваме, се гледаме во среда. Поздрав. Не ти гледам у шој? Не, Боже, ја пусти води. Е, не сте здрави. Гледам га и чудо се, што ли ќе биде кај ќе порасте? По прсти, онакој, нежни, бели, мисля дека ќе биде некој доктор. Не, ти си грешка. Ако гледаш у прсти, нежни, бели, ја мисля дека би требало некој музичар да биде. И тој клавир би требало да свири. Да ви кажу право, грешка сте двоицата. Овој дете ќе биде политичар. Е, од која ти па на тебе таква идеја? По што заклучи? Политичар. Ај, погледнете во ове, гледа. Гледај га. Сере и у очи не гледа.